Купи куќа за млади, во регионот ќе изгради најмалку 10 нови населби. Речиси сите општини најавуваат промена на урбанистичките планови и продажба на плацеви. Само во Штип ќе се продаваат околу 600 плацеви, во населба која допрва ќе се гради. Општината избра локацијата веднаш до населбата Три чешми, значи по кампусот на Универзитетот Гоце Делчев е предвидено да се направат 600 локации за 600 куќи, значи со комплетна инфраструктура, и се надеваме дека во најскоро време ќе започнеме со реализација на овој проект. Пехчево пак бара локација за изградба на 100 куќи. Значи, некаде околу 5 хектари ќе биде потребно за да се направат 100 плацеви. Имаме во опција три парцели, сега разгледуваме која ќе биде најсоодветна и тековно пред да го порачаме урбанистичкиот план, ќе имаме спремна одлучена парцела. Свои планови за нова населба има и Свети Николе. 180.000 метри квадратни имаме површина која што ќе искористиме за изградба на куќи за млади или викендици, кој како ќе сака, типска населба. Ова што владата пак сега го порачува, ако имате над 100, значи ни дава реални можности да сервисираме вода, канализација, пат. Оние што ќе се одлучат да инвестираат во новите населби, според проектот Купи куќа за млади, имаат на располагање две можности. Првата опција предвидува за период од 8 години да се субвенционира 80% од месечниот ануитет, односно месечната рата, која што ја вклучува и главницата и каматата. А следните три години, 9-тата, 10-тата и 11-тата година, значи, се субвенционираат 50% од месечниот ануитет. Втората опција е да, доколку лицето пак нема средства доволно за учество за да добие стамбен кредит кај банката, тогаш се овозможува 100% покритие на учеството, кое што максимално може да достигне 12.500 евра за кредитот 50.000 евра. Слични населби се планираат да се изградат во сите поголеми општини во регионот. Во тек се постапки за промена на деталните урбанистички планови, пошто плацевите ќе бидат понудени на продажба. Цената на комуналиите за овие населби е 2 евра квадрат, а почетна цена за земјиштето 1 евро.